Дарко Стојановски отворено кажува дека помеѓу неговите братучеди, кои исто така се музичари, нема ривалство. Се консултира за секоја песна со нив, а не ја исклучува можноста да направат и дует. Што не јадеш, што не пиеш, Иване? Што не јадеш, што не пиеш, што те мачи, Иване? Ако изминатиот век музичката естрада останува запаметена по легендата на македонската народна музика, Војо Стојановски, тогаш овој период со право може да се каже дека е под владение на неговите потомци од фамилијата Стојановски. Секако, тука се и Дамјан и Дарко Стојановски, како и нивните братучеди Влатко и Златко Миладиновски, генерација која наголемо ја пропагира исклучиво македонската изворна музика од кичевскиот крај, која за нив е како оставена од аманет на нивниот претходник Војо Стојановски и Билјан, кој сѐ уште е жив. Впрочем, и покрај тоа што сите звучат како грла ненадпеани, како што додава и самиот Дарко Стојановски, помеѓу нив нема ривалство, ниту пак препрека за некоја песна. Не чувствувам ниеден како ривал, значи ниеден од нив, а како соработници со сите. Значи, со сите имаме соработка, со сите се консултирам, барем ја најчесто, значи, било што, било да е изворна, било каква песна, си правам консултација со стриковците, со покојниот, со стрико ми, па и со Влатко, и со Златко, со сите, и со Дамјан, значи, сега ривалство не чувствувам, значи, кон ниеден. Кон ниеден друг, а кај најмалку кон тие што ми се најблиски. Дарко не ја исклучува можноста да сними некоја дует песна со своите братучеди. Може да биде некоја дует песна, ми недостасува со оглед на тоа што немам дует песна снимано досега, додава Дарко. Јас ја сакам, таа ме неќе, не ме сака, дружино. Јас ја сакам, таа ме неќе, не ме сака, дружино.